Dobro večer, počitovani. Петок термин резервиран за импромт. Долго време размислував со каква тема и со каков тип на емисија да ја заокружиме или да ја завршиме годинава која што изминува. 2016 година ќе ја паметиме по многу нешта. За жал, повеќето од нив беа лоши настани кои што ќе ги, ето уште еднаш ќе кажам, ќе ги паметиме како нешто што изминало и да се надеваме дека никогаш повеќе нема да се повторат. Еден од тие настани се бегалците кои што поминуваат токму низ Македонија, таа бегалска криза која што ја зафати и нашата земја. Македонија одговори онака како што треба да одговори, пред се човечно, а потоа со сите своји можности за да ги згрижи, да ги заштити, да им помогне на овие луѓе кои што си бараат едно подобро утре. Токму за бегалската криза ќе зборуваме во оваа емисија, но од хуманитарниот аспект. Значи, со еден хуман разговор ќе ја завршиме 2016 година во импромто почитување. Останете со нас, за многу кратко ќе ви кажам кој е мојот денешен гост. Темата е слушнавте. А јас само ќе кажам дека охриѓени во милион случаи потврдиле дека навистина се хумани луѓе. Еден од нив, хуманитарец, човек со големо срце и голема душа, мојата денешна гостинка, доктор Габриела Калановска, стоматолог, која што, ете, веднаш се пријави да помогне во свој домен и со начин онака како што знае. Значи, Габриела од 20. до 28. ноември волонтираше во бегалски камп во Грција за искуствата и за она што го затекна таму. Габриела, ќе ни раскажеш токму вечер во импромто. Најпрво добро вечер и те благодарам навистина што прифати да гостуваш по регионалната одва телевизија, да ја кажеме и она друга страна, затоа што кога ќе се спомнат бегалците, има некако две вистини или две спекулации, можам да кажам, значи кој како ги гледа работите. Едните велат ех, остави ги, другите реагираат токму како што изреагира и ти. Која е вистината за нив? Тие се луѓе со една страшна судбина која што ги затегна, се сретна токму со нив, ти раскажа многу судбини, многу работи виде и многу работи слушна токму таму. Уште еднаш добро вечер и ќе започнеме поред. Добро ни дојде. Добро вечер и ви благодарам за поканата. Благодарам пред се за можноста, да кажам, не само за моето искуство, како мое лично искуство, него за една организација што се занимава со ова од хуман аспект, и се организирале најдобро што можат за да пружат медицинска и стоматолошка помош на тие што, како што кажавте и самите, се нашле во таква ситуација што никој не ја посакува за себе си. Но, ете, така се случува. Споменавте хуманитарна организација. Може ли најпрво да кажеме за каков тип на организација станува збор? Јас само оно што предмалку ми кажавте дека е... Од каде беше бегал, така? Англиска. Добро. Англиска организација, Health Point Foundation. Аха. Ја имат основано лекарки, докторки, пред се од обшта медицина, кои почнале со работа баш во кампот Калајс во Франција, што беше познат како джангл, што сега веќе е растурен тој камп. Почнале со медицинска помош таму, па со донации, како што се јавуваат потребите, како што се јавуваат и добрите луѓе со тоа што можат да помогнат. Некој помага со своите умешности од медицински аспект, некој помага со знаењето на јазици, значи потребно е превод од арапски или од фарси, затоа што бегалците во најголем процент се сирици и афганистанци, кај што имаме, што се и воени подрачја, нели? Почнале, значи, во Франција, потоа со разбукнување на кризата во Грција, затоа што тука е најпрво, кај што тие го допираат европското тло, се префрлале со помош во островот Лесбос уште од ланското лето и сега се концентрирани во северна Грција, околу Солун, веќе имаат 16 бегалски кампови и можам да кажам дека стварно многу добро организирале стоматолошката помош, кај што јас бев дел од таа помош. Како се случи да бидеш дел од овие хумани луѓе, да бидеш таму и да помогаш? Па, да ви кажам, јас од секогаш сум сакала да бидам
да се вклучам волонтерски во некоја таква организација, но секој што многу далечно ми изгледало, затоа што волонтерските организации се најчесто во Танзанија или Јужна Америка, што за мене не е баш многу... Да, до сега само на телевизија гледам такво нешто, да, сега во двор да, не се случува. Не ми е ни близко, немам ни можност толкава да бидам искрена. А сега, случајно на Фейсбук, значи, видов колега на страници што се стручни страници, стоматолошки страници на Фейсбук, кај што најчесто има, гледаме слики од заби, кај што моите колеги од странство и од овде колеги има. Да, што, значи, многу дарежливо споделуваат свој случај со слики, дури и со видеа, како решиле некој проблем и како... И сето тоа многу добро. И се појавува најнаш пост, објава, за итна потреба од волонтери, потребата беше од 23 до 28. Дали им откажале претходни доктори, затоа што тие се организирани, имат и значи за идната година, знаат во април, во мај, од кој датум до кој датум, кој ќе, најчесто тие доктори се од Америка и од Англија, меѓутоа имат од регионот. И за бажата што беше итен повик, на ова имавме одговорено јас од Македонија, како најблиска земја на Грција, и од Кипар имаше двајца лекари, периодонтолози Елена и Христо. Значи, ние бевме заеднички тим. Јас отидов малку порано, на 19 имав предавање во Скопје, на 20 веќе отидов во Солун и ја фатив малку и од тимот предходно. Предходно, дури од Малезија беше дојден доктор, една од Индија, прво патување во Европа и беше на таа индика, млада, 27 годишна докторка и една докторка од Англија што со пакистанско потекло. Беше дојдена, значи, прекрасен тим, прекрасни луѓе, со големо срце, значи, толкав пат да помени, за да дојдиш да помогниш. Стварно... Сите ние ја носиме хуманоста во себе, кој повеќе, кој помалку. Но во секој случај, кога ќе се соочиш со нешто вакво, значи, се пушта пријава, не знаеш каде ќе одиш, не знаеш со што ќе се соочиш, како ќе бидеш прифатен, што ако нешто таму се случи лошо, значи, сепак постојат и ризици. Се размислуваш или ново? Да, секако. Во секој случај, прво се размислува затоа што треба да работам стручна работа, значи, не одам како турист или не одам на шопинг во Солун, туку треба да работам стручна работа во странска земја, земја членка на ЕУ. И секако си имаше заради тоа, значи, јас од кога се пријавив на то, на колегата му пишав дали можам да се пријавам, тој одма ми воспостави контакт со главната стоматологот од Англија, главната докторка, со незена WhatsApp се слушнав, мејл ми прати и рече сега, кога ќе го пополниш формуларот и ќе ги аплодираш твоите документи, значи бара диплома и бара од Лекарска комора на Македонија, потврда сето тоа преведено со судски преведувач, е сега се чека на грчките авторитети да потврда дали го прифаќаат тоа или не, затоа што да. Има. Во нивна земја треба да се занимаваш со стручна работа и јас во тој момент некако изгубив надеж и се реков јас моето го направив, па сега што ќе биде тоа, ама ме прифатија. За чудо, за добро чудо ме прифатија и веќе за неколку дена се одвиваше во рок од една недела. Вистина им беше итен повикот. За неколку дена јас веќе бев трната за Солун. За да се приклучам кон организацијата. Така, се беше организирано, верувам, од сместувањето на вас како стручњаци, значи докторите, каде бевте вие сместени, како патувавте, во кои кампови бевте, малце подетално да, за престојот веќе. Сместувањето беше во Солун, затоа што организацијата, значи работата си ја има поделено во различни кампови. Не е во еден камп, него еден има матичен камп, во кој камп се наоѓа две стоматолошки столици, исто донација од Бугарија. И имаше два стерилизатори и имаше сите, буквално сите потребни инструменти од инструментариум, дури имаше и кит за периодонтологија, имаше кит за орална хирургија, дури ги употребивме, можам да кажам, со помош, затоа што колегите од Кипар беа периодонтолози двајцата, ги имавме шанса да ги употребиме тие. Имаше материјали за пломби, секакви, бели, амалгам, значи не беше некој ниско ниво, меѓутоа сепак во 16 кампови, значи се, ако се поделит работата, испаѓа да екипава одит еднаш во две недели во тој камп. Значи не е ни многу често, така да работата повеќе беше ургентни состојби. За болка, за вадење пломби, како што спомнав, се случи два пати, значи цементирање на мост, протетика, не можеш во такви услови да работиш. Меѓутоа имаше услови кај што ние струја немавме,
се наоѓавме значи во мобил дент, во комбе, во еден момент струја немавме, а можевме да ставаме пломби затоа што имаше добри ескаватори, добри материјали. И дури можам да кажам дека забите што имав прилика да ги видам забалата на моите пациенти таму, па не беа ни толку лоши, во многу случаи беа многу подобри од тоа што сум видела и локално. Така да се луѓе што доаѓаат од земја кај што живееле со висок стандард, има и високи побарувања, некои бараа белење, што во такви услови не можевме да го пружиме. Тоа што им се десило е голема несреќа, стварно голема несреќа. Тие луѓе се 9 месеци таму во камповите и се во лимбо, едноставно. Не знаат каде понатака и како и мислам дека сето тоа зависи од политичарите на многу повисоко ниво. Така. Какви се како пациенти или како луѓе? Кажавте дека во добра состојба беа забите од оние кои што ги прегледавте и дека станува збор за луѓе кои што некогаш биле многу побогати со добар начин на живот, па се случило тоа што се случи. Значи, барањата нивни, ги кажавте она што го барале за да им се направи на забите. Но како луѓе какви се? Значи, комуникацијата, како започнуваше? Дали раскажува делот своите судбини? Зошто се одлучиле на овој чекор? Пред се, комуникацијата, значи, се одвиваше со преведувач. Имавме, организацијата има преведувач, имавме преведувач од арапски и од фарси, и од дури и пашту, таа фарси што збореше, збореше и пашту. Двете беа американки, се разбират со потекло арапско и афганистанско. Меѓутоа американки беа девојките и премногу добри. Затоа што не им беше прв пат од Америка да доаѓа да волонтираат во Грција, во волонтирале на Лесбос предходно. Значи, се одвиваше комуникацијата на англиски меѓу мене и преведувач, а преведувачот помагаше. Во секој случај, нашиот координатор, имавме двајца координатори, една англичанка и еден од Саудиска Арабија. Тоа од Саудиска Арабија беше, значи, апсолутно Заки, се викаше, супер Заки го викавме, тоа што апсолутно добар човек, што не сум очекувала, ето предрасуди сум имала ја самата да сретнам таков човек од Саудиска Арабија. Така сите имаме предрасуди. И за све, тој стоматолог беше, ама координатор таму, за се што ни беше потребно, беше тука и најпрво, ко почнавме пред да примаме пациенти, ни кажа 4 реченици на арапски, со кои што можеме да се служиме, значи, како се викаш, дали боли, пристапот. Да, дали пристапот. Боли, анестезијата ли сакаш, и 4 работи знам дека ни кажа. Така да тоа беше многу многу интересен момент. Во секој случај, значи пациентите, не сакам да ги викам бегалци, тие се бегалци, ама пред се луѓе. Пациентите беа со многу голема почит. Значи во такви услови тие живеат во шатори, живеат во ладно, значи буквално спијат на пот, на кал. Ние кога ги прегледувавме во камповите, кај што немаше, во еден само имавме камп, 2 столици стоматолошки, во другите кампови имавме на склопување физиотерапевски за масажа столици. Импровизирано, импровизирани услови, да, значи простори кај што ќе ни дозволеа тие да се сместиме и стававме столици, подвижен дрил измеѓу столиците што го користевме за турбина и коленјак. Ниеден, значи во сите 9 дена, јас не видов ниеден пациент да дојди со скинати чорапи или нервозен, а во таква ситуација се нашле, или да зановетат. Премногу благодарни за помошта што им ја пружаш и почите ја покажуваат, значи со самото тоа што се погрижиле кога ќе дојдам на стоматолог. Јас, тоа ми падна мене во очи, како ние да не се мора да се слечите да легне на масажерскиот стол, да речам, на тоа кревет, ние да немаше скинати чорапи. Значи, тоа е почит. Така. Се средил за да дојди на заболекар и те почитуваат како стручна помош, како стручњак што му пружаш помош. Беа премногу добри, можам да речам дека немаше ден да не ни понудат дали кафе, дали чај, дури на едно место, а тој кампе што ни испекоја леп
таков на нивни лепшо се кинит. А то се деси во кампот што мене најмногу ме трогна емотивно, не можев да издржам, значи да се воздржам кога видов дека кампот Петра се викаше, имаше и на значи Гардијан пишеше за тој кам многу брзо пред неколку дена, за среќа ги иселиле од таму во хотели затоа што премногу беше ладно. Таму беа сместени јазиди. Јазиди луѓе од Ирак, меѓутоа со своја посебна религија, како посебно племе, и таму живеат во планина. Сите слушнавме за јазиди девојките кои се заробени и кои на ИСИЛ, на исламската држава, на борците од исламска држава, ми служат како секс робови. Значи, тоа е една тешка ситуација, една страшна болка, и тие луѓе беа многу мирни. Премногу мирни, премногу сталожени, значи кафе ни донесоа, чај ни донесоа, леп ни донесоа. Во тој камп, на то ладно, имаше бебенце од 20 дена, тогаш родено, со кебиња, со шо не само да остане живо. На овие луѓе, буквално светла точка во сета ситуација беше што се живи. Само што се живи. Во такви услови. Народот добро рекол, никогаш нема да осудиш никого. Значи, најпрво треба да слушнеш и она другата страна. Значи, лесно да се осуди некој за било кој чекор што го направил, затоа што се изнаслушавме се и се што типот зошто тргнале, так, кој како заминал, убаво им е кога тргнале некаде, а не знаат каде. Значи, се овие само некои си надписи на кои што не треба на вистина да им се верува. И пак ќе речам народу, добро рекол, пред осудиш некого, земи ги неговите чевлини, или па да видиш ништо поминал. Точно. И буквално за никого не можеш ништо да коментираш. Но јас и ти сме очигледно со насолзени очи после ова раскажување. Јас мислам дека е вистинско време да прекинеме на кратко, да пуштиме блок реклами и продолжуваме со емисијата. Почитувани. Значи, зборуваме за хуманоста, зборуваме за тоа како живеат бегалците во бегалските кампови во Грција. Нашата сограѓанка Габриела, доктор Габриела Калановска, беше дел од овие кампови, помагаше на стручен начин, значи им помогна на тие бегалци, мораме со ова име така, да ги условуваме, тие сепак се бегалци. Најмногу, да речам, одбивност према овие групи на луѓе кои што се движат, се создаде со тоа што преку нив многу терористи помина и низ нашата земја, продолжија некаде, направија милион нешто кој што во никој случај не требаше да се случи во 2016 година. Дали може би нешто се спомна помеѓу нив и за ова? Дали тие стравуваат од нив? Затоа што знаеме дека оно што е зол е секаде и за сите лош, значи не е само за нас. Да, во право сте. Значи, јас уште со доктор Ола од Англија, кога разговарав, уште на почеток, нормално дека постоеше тој страв, и кај нив постои тој страх, кај организацијата, дека се меѓу нивни редови. Да, организацијата и таа ми кажа, значи, камповите во кои што одиме се обезбедени од војска. И на секој влез во кампот ние моравме со пасош влегувавме, значи буквално како во друга држава, и таа рече, значи организирани сме секој ден во различен камп. Доколку во некој камп има бунт, значи тие рајот што ги креват, а тие бунтови се баш заради тоа таквите зли луѓе, да ги наречам, тие каде и да се така делуваат, значи сакаат да направат раздор и сакаат да направат бунт или да организираат нешто што не е во ред кога некој ти пружил помош да се сместиш ништо друго, како прво имавме и тука нели кампови и све, фала Богу немавме бунтови, таму има многу појке затоа, да рече, значи војската нас не информираат доколку имаат проблем во некој камп, тој ден нема да се оди во тој камп. Значи постоеле, фала Богу, јас дур бев таму, се беше во ред и немаше такви работи. Немав ни негативни искуства, не ни видов, ни слушнав некој да направил нешто лошо. Дури една вечер, значи, отко завршиме во камп по пладнето, отидовме да помагаме на илегални бегалци. Легални бегалци, бездомници бегалци, се бегалци кои не се сместени во камп. Так. Туку се сами како организирани се, тие се проблематични, значи самото кажуј, значи шом тие не се во камп, а се бегалци, значи се некои проблематични луѓе. И нас ни помогне многу Док Мобал, тоа е друга организација германска и е
пред се медицинска помош, не стоматолошка. Ние тогаш дојдовме да пружиме стоматолошка помош и се стварно некогаш работите се дешават точно така како што треба и во момент кога треба. Ние кога пристигнавме таму со нашата екипа, пред тоа се дешила тепачка. И имаше пациент со раскината усна. Значи цела раскината усна и мојата колешка, значи од тимот на кој аз веќе се придружи, значи тие од Кипар што реагира исто како мене најбрзо, најблиските земји, тие од Кипар, двајцата и Елена и Христос беа периодонтолози. А Елена ситно, значи 30 годишно девојче да речам, рече јас ќе го закарпам. И преведувачката е викат можеш, така ама јас тоа работам. Значи, зеде и усната моја закарпи. Муабетот беше дека се десил проблем, меѓутоа ето се местат и работите некако етички е како лекар да не навлегвиш во проблема. Значи, дали дошле локални или меѓу нив се избиле. Да, тоа е работа на полиција, а и таму кај шо беа тие имаше полиција, зашто иначе би било премногу страшно. Имаше полиција, имаше доктори од Шпанија и од Германија со тие докмобил. Стигнавме ние, ни го овозможија просторот за да можеме да работиме. И во тие, што страшно звучат вака, кога кажувам, и во нив имаше излажани луѓе. Значи, цела фамилија имаше од Афганистан, кои не се примени во камп, затоа што ги излажале смаглери за пари. Имаше човекот што дојде со неколку деца, рече, имам и бремена жена. Преведувачката моја отиде да види кај се сместени, што им треба да им поможите, да им однеси. Значи, во ладно, во такви услови, и тие не се сите лоши луѓе. Значи, се нашле во таква ситуација, како и сите што се сместени во кампи, се редовни, и меѓу нив може да имат лоши луѓе. Значи, луѓе се луѓе, тоа е едноставно. Меѓутоа, кога се гледат стручно, кога се помагат, се гледат работата. И стручно, ние сме полагале и заклетва. Значи, етички, како лекари, не треба да ме интересира твојата боја на кожа, твојата религиска вероисповест. Значи, ме интересира проблемот што го имаш и колку јас можам да ти помогнам за тој проблем. Така. Добро, по вестите слушавме дека има и шуга, дека нема никакви услови за живот, дека се појави вошливост, значи што е многу нормално и логично кога се живее во такви услови. Не стравувавте ли од тоа? Секако, да, стравував. Да, најпрво јас се плашам од болести, да, мислам и сите лекари, мислам дека појќе се плашат од другите луѓе од болести. Како се постапуваше со овие луѓе? Ги става или во одреден вид на карантин? Им се даваше или со одветна терапија, па се издвојува од другите? Да, имаше, значи, тие докторите од Докмобил, баш заради тоа, и заради тоа им се поставите и на Фейсбук, им се дека баш тие проблеми, скабиес, шуга, тоа го третираат најпрво и за да го елиминираат. Меѓу да се шири со сам допир, со све. Фала му на Господа, ево веќе еден месец кај што сум вратена, во ред е све, така да мора сам да се вардит човек и да верува дека све ќе биде во ред, да си превземи самиот што може најмногу. Значи имаш на раквици и маски за све што ни треба. Така да бевме заштитени. Така. Раскажува ли дело тие сахи пациенти и луѓе, раскажува ли животни приказни? Да. Кој од каде, за тоа како живееле предходно? Да. Дали знаат што очекуваат онаму каде што ода? Значи, очекуваат помош, дефинитивно. Знаат ли каде тргна или едноставно патот каде ќе ги однесе? Да, веќина од нив знаат, имаат, имаат точна целна дестинација заради тоа што имаат роднини и фамилија таму, најчесто во Германија, Англија, Шведска. Споделуваа приказни да некојаш многу беше страшно да прашаш некого од каде си, кога ќе рече од Алепо. Завршува работа. Да, нема шо појќе да прашам. Значи, ја самата сежам, не можам да замислам нив како имавме. Така. Со травми поминуваат. Да. Еден кажа, рече, па и брат ми е стоматолог. Викам, а мора да имаш добри заби. Викам, и прашувам, а страф ми е што ќе ми одговори, затоа што... Може да рече, не е повеќе жив. Не е повеќе жив, може да рече. Јас викам, а брат ти каде е сега? А јас баш тоа се прашувам, зашто меѓу овие луѓе дали имаат стоматолози кои што сами би волонтирале и би поможиле на своите.
И тој рече, брат ми е дел од белите шлемови, нели сите слушнавме за White Helmets, што помагаат, остана во Сирија да помагаат стручно, така да страшно. И беше искуство, истиот ден ми се деси со пациентка, постара жена, што се расплака. Едноставно, и овдека ми се деша, значи пациенти што сака да се споделат за домашни работи и лични работи, се расплака и јас викам на преведувачката, тај преведуваше, викам, да барем да ја улесниме, да може да поспиет, болката да ја улесниме, да може да поспиет. И таа рече, јас 9 месеци не сум спиена. Рече, јас патувам со дете во количка, морам да го однесам кај стрико му во Германија. Мислам, стварно беше, имаше приказни што стварно беа страшни. А, шо им дете тако носит кај стрикото, можам да замислам дека мајка и татко немат. Стара жена со внуче, патуваше внуче во количка. Па, тук ми за тоа сакав да прашам, значи, барајќи го тоа по добро утре, ако може да се каже, дали воопшто сите ние знаеме каде е тоа по добро утре и каде животот може да наоднесе. Ова е многу точно, да. Многу луѓе се исподавија, значи, многу семејства тргнале заедно, дали се изгубија уште години ке треба тие за да се, и доколку се живи за да се пронајдат. Сигурно имаш и такви некои раскажувања, искуства и... Не слушнав такви, сигурно имат, нели сите слушнав... Раздвоени се, да, раздвоени се, во секој случај. Девојчина имаше што сакаја многу да ни помагаат во клиника. Значи, многу им беше интересно да стават на раквици и маска и да, ако им кажеш нешто, да исчиста таму, так, па тоа перфектно ќе го направат. И од нив имаше кој ке кажа, а со мајка ми сум тука, татко ми е во Германија. Така да имат што заминале и што ги чекаат некаде, кога ќе се отворат границите. Значи, тоа не е ни до нашата земја проблем. Јас мислам дека ние како мала земја... Ни многу дадовме. Многу правилно се поставивме и многу помогнавме. И правилно се поставивме спрема кризата. Сепак, јас мислам дека ова е политика од повисок ранг и не е мое да зборувам за тоа. Меѓутоа имат раздвоени семејства и што знаат точно кај оде. Значи, од сите, дали стрико, дали татко е веќе во Германија, Шведска или Англија, тие европски дестинации, така да имат раздвоени семејства, а што е уште, тоа е среќна варијанта. Тоа е позитивната варијанта, да имаш некој да те чека таму. Она што го спомнавте е полошата варијанта. Некој да ти се удавил и да си го оставил зад себе во пеколо, да речем. Тоа е она што се дешава таму и пекол на земја. Така. Кажавме дека како волонтер се приклучи, дали имаше други од Македонија или моментот? Не, немаше од Македонија. Најчесто доктор имаше од Англија. Ги спомнав веќе, ја стварно се чудев дека од Малезија докторот веќе втор пат доаѓал во Грција, од Индија докторката прв пат во Европа, млада, 27 годишна, тогаш завршена, и со мене беа приклучени затоа што беше итен повик на стоматолошки страници, исто преку Фейсбук разбрале. Значи, истата постапка од Кипар, двајца, значи од најблиските земји за итен повик одма сме реагирале. Од Македонија други немаше, како што гледам по WhatsApp групава, не ни има, затоа што има на група на WhatsApp имаме и тука се сите што некогаш волонтирале и сите идни. Споделуваат искуство, да, може да. Би докторите од местата каде што биле. Да, така да, тоа е многу да, битно да се да, знае. Да, за се што треба, за се што треба, тука ако напишиш, некој обавезно ќе ти одговори на тоа што ти треба или на прашањето што го имаш за таму пред да одиш или сега веќе. Со жал им ги читам објавите да тие што се веќе таму, затоа што стварно се поставува да Health Point Foundation како фамилија, организација да се постави на толку топол начин, како фамилија те прифаќат, не се прет разлика ни за религија, ни кој од кај, ни зошто, ни како, значи мотивот на сите е да се помогнат, се волонтират. И олеснително во се беше што секоја вечер бевме излезени на вечера заедно, значи и координаторите, и преведувачките, и ние, и сестра една имавме од Англија, нашо ни помагаше, дур бев јас таму. Значи, сите заедно излегувавме на вечера, затоа што тој емотивниот притисок не може, ако не излезиш, не може да се издржи, ако цел ден само го гледаш тоа. И навечер само да си легнеш другиот ден, мислам дека ќе побуделиш ако немаш ресет
малку да се ослободиш. И во тие моменти се дешаваше и дружење, и спријателување, и контакти меѓу нас, значи, со колеги, да се споделат и други работи. Ево, тие од Кипар работеле во Англија, па се своји ординации се отвори. Значи, си менуваш информации, па од каде ова, па шо ова, па кај го научи тоа. Значи, нешто појќе и интересите што на сите ни се горе-долу исти во однос на струката, за да се одделиме малку од таа ситуација што преку цел ден ја доживувавме заедно. Ама тоа стварат и поврзаност. Поврзаност. Веќе и мене ми недостигаат, и нив гледам кога ќе напишат на групата, а ми недостигаат, јас би се вратила и би го направила повторно истото. Така. Значи, покрај државите што помагаат онака како што помагаат, сите знаеме дека и преку Црвениот крст и Црвената полумесечина најмногу се помага таму. Сепак и многу други хуманитарни организации вклучија, значи секој на свој начин. Повик, дали има во моментов повторно за доктори или нема, баш токму во овај зимски период? Значи, сите што се заинтересирани, јас би сакала да апелирам во името на HealthPoint Foundation. Може да се најдат, можете и да ја видат и имейл адресата, и имаат и група и на Facebook. И, може да се најдат и секој што сака да помогат, може да поможи на некој начин, дали со волонтирање, дали со споделување на својата умешност и стручност, дали можда сестри се потребни во секое време, стоматолози се потребни во секое време и преведувачи, нонстоп ти апелираат преведувачи, значи од арапски, од фарси, преведувачи се потребни во секое време. Еднаш кога ќе се пријави човек, тогаш тие, значи, те организираат кога има слободни термини и јас... Тогаш реков, јас ќе направам се што можам да се слушни за вас и знам дека имате хумани луѓе во нашата земја. Ево, имам јас и многу хумани колеги точно во нашиот град, што сигурна сум дека би сакали или да донират материјали, или да поможат со своја стручност. Значи, во секој случај, многу е добро. Многу е добро да се помагат и е потребно. Значи, оваа организација, и зашо покрај неја имаше и други организации, имаше Америчко-Сириско лекарско друштво, имаше... Значи, тие одма беа до нас, кај што бевме ние сместени, одма во простори и до нас. Баш памтам за кампот, што ви опишав, јазидите кај што беа. Значи, тие сите кашлаа многу страшно. И викам, одите до нас, тука се докторите, ке ве види. Значи, имаше и доктори од Медицинс Ду Монт, и тие беа. Значи, Италијански Црвен крст беа во кампот во Дијавата, баш точно кај што беше нашата ординација матична, кај што пакувавме све, кој са бајли, кај што се растоваравме навечер. Повеќе организации веќе се на терен и секако дека имат помош, дека имат потреба од волонтери и од волонтерска помош. Имаат ли доволно храна, вода, основни? Да. Има, да, и вода и храна имат. Значи, УН, УНХЦР, ги обезбедуваат и сите, ке видите и на сликите, значи, да, на фотографиите. Шаторите се обезбедени од нив и храната е обезбедена од УНХЦР. Секојдневно имаат храна, дури како што предходно и веќе ти раскажав, значи, еден во кампот, кај што бевме тамо во Дијавата, од секое сабајле ни нудеше храна. Вика, двајца другари ми заминаја, значи, го продолжиле патот, дали илегално или со смаглери, како, го продолжиле. Имам два доручеци вишок. И беше... Да го сподели, значи, да, сподели, да, такви луѓе, значи. Не се себични. Воопшто. Во таква мака не сака да задржите едно парче лепојке за себе, туку имам вишок да не сакате да доручкувате. И координаторот тој од Саудиска Арабија сакаше Охрид да го видите, беше тука два дена, викат, Реза до последен ден ми нудеше доручек. До последен ден дурбев таму секој сабајле, да не сакате да доручкувате. Значи, и тоа што го добиват, и од тоа сакат да дадат. А во таква ситуација се. Така, за жал, можам да кажам, дека многу лоши најави има и за пролетва. Значи, се најавува голем бран на бегалци од Сирија, кои што ќе поминуваат токму тука, и преку Македонија, па ќе го проложат својот пат. Ја затоа можам само да прашам дали повторно би се вклучила во некоја ваква
акција, значи кога веќе знаеш со што се соочи, дали може би повторно би било да. Дел доколку има потреба? Да, би се вклучила, во секој случај би се вклучила, посебно со оваа организација, кога веќе ги запознав како ја координираат работата и како тече. Се чувствуваш сигурна? Да, се чувствувам сигурна со нив и докторите што волонтираат, како што кажа, најчесто се од Англија, од Америка, меѓутоа јас имав прилика, значи, не да ги запознам, затоа што после мене дошле. Значи, цела ординација, цел тим одредува дека таа недела ќе одат и ќе помагаат таму. Значи, тоа не го прави некој ако нема доверба. И јас имам доверба во оваа фондација, значи Health Point Foundation, мислам дека многу несебично, воопшто не го прават тоа за себе, за како што слушаме, значи за агенциите светски дека не може да земаат толкави големи плати ако се баш толку добри и доброволно работат и споделуваат со оние што немаат. Оваа организација, значи е мала организација. Млада организација, зашто почнала, леко почнала бегалскава криза и е од запослени луѓе, значи нив не им е тоа основно занимање. Тие работат како докторки, ова Ола, јас што го имав контакт од Сонејзе и Хадија, што успеав да ја запознам, таа е медицински доктор, значи не е стоматолог. Тие го почнале се во ова во францускиот кам во Калај и го почнале од најдобронамерно зема одмор од својата работа во Англија за да почне нешто вакво и за да го работи тоа. И мене тоа ми кажува дека ако не е ово основно занимање, значи навистина го правиш од срце, значи навистина даваш и ти од себе како што бараш од волонтерот, јас треба да одделам и време и средства и све за да можам да помогнам, ама значи го правиш истото и ти. Така. Во секој случај, верувам дека е многу убаво чувството кога ќе се помогне на некого. Сега веќе кога ги имаш сублимирано сите впечатоци од сето тоа, еве ни пренесе дел од сликата и од состојбата токму во тие бегалски кампови. Само уште еднаш можеме само да се навратиме на тоа, не дај Боже никој од нас да биде во кожа на тие луѓе кои што се таму, да не се повтори уште еднаш, ќе кажеме, значи, се надевам дека свеста пред се ќе надвладе воопшто во светот. Во светот, точно. Во светот, за тоа што навистина не треба да се случуваат вакви работи, да се насочиме кон нешто позитивно, да нешто убаво. Да се надевам на помир на 2017-та. Токму така. Мислам дека ова година, како човештво, го допревме дното. Јас секогаш знам да кажам ово е дно на вистина и секогаш се доразочарувам кога ќе видам дека има уште подолу од дното. Да, сега нека ни биде ова основа само за нагоре. За да одиме нагоре. Да, за да одиме нагоре, да имаме помирна и повесела, со весели вести да имаме во 2017, да сме пред се сите здрави. Здрави, живи и весели, тоа на сите, а на бегалците нека му се отворат вратите и патиштата и да си го најдат. Јас мислам дека тоа што го доживеа нека е Нека остане заднив и за сметка на тоа живото да ги благослови со многу добри нешта, отворени патишта и добра среќа секогаш. Така. Ти благодарам на вистина и ти посаквам и тебе стрекна нова. Благодарам исто. Божесни празници, верувам дека и многу вака ќе имаме хумани охриѓани, затоа што и знаеме, ние многу пати сме докажале дека сме хумани, секогаш реагираме брзо онаму каде што треба, но уште еднаш ќе кажеме, дај Боже, во следнава 2017-та да се собираме само за убави работи. Дај Боже, да, и све најбој вас, стрекна нова година и вас лично и на организацијата за поголеми успеси и за се што се стремите да успеете да постигнете. Ти благодарам на вистина, желби има многу, ќе си ги реализираме една по една, се надевам. Ти благодарам уште една што се одзва на поканата и што ни ги сподели овие информации заедно со нас. Почитувани, верувам дека и вие со ова што го слушнавте денеска, она што ни го раскажа доктор Калановска, веќе многу поубава слика имате за она што се случува во бегалските кампови. Да се надеваме дека ова ќе биде минато и дека ќе го паметиме како нешто лошо во 2016 година, а во секој случај следнава 2017, да влеземе со многу позитивна енергија и со многу поубави мисли и многу поубави нешто да ни се случуваат. Благодарам на вистина што не следевте и ви поканувам понатака да останете на каналот на регионалната одба телевизија, затоа што тоа е вашиот избор. Ви благодарам на вистина. Пријатно.